I like it. Новогодишната декорација во Штип е многу добра, ми се допаѓа. Yes. Од вчера вечер Штип блесна во новогодишна бајка на повеќе локации во градот. Украсен плоштад, украсени улици, училишта, кејот на река Отиње, како и новото шеталиште кај улицата Ванчо Прке. Со големи воодушевувања, штипјани за M.NET велат дека градот наликува на едно волшебно место, во кое покрај најмалите среќни се и повозрасните. И не само штипјани, туку и туристите во градот пријатно изненадени и задоволни од изгледот. Да, оваа година е најдобро украсен Штип. Така е, така е, децата се радуваат на Нова година, предпразнично има на плоштадот сега програма некоја за дочек на Нова година, така што децата можат да ги видат разните и украси, елки, да си посакаат желба, така да малку живеат во еден свет на бајките овие денови. Еве и пазар сега има. Да, и пазарот, да си остават децата желби, под елката, што сака да им се оствари, што да им донесе Дедо Мраз. Да, да, задоволни сме, еве, направи булевари, направи улици, се кај што треба во градот, значи, се доведе до еден ред. Добро е, како не е добро? Добро е, супер е. Е, како не е добро, што се краси, се е добро. За народот, за градот, за дечињата, радуваат се кои излаваш со нив на прошетка, радуваат се децата. Добро е. Добро е што се украсува, задоволна сум. Добро е што праве. Покрај во градот, многу наскоро ќе бидат украсени влезовите од различните страни, со што ќе се постават елки, новогодишни украси, а во програмата ќе има и пристигнување на Дедо Мраз кој ќе дели пакетчиња за најмалите.